Во извештајот нема наведено случаи, но во извештајот на Стејт Департментот го има случајот точно со новинарот Љупчо Златев. Значи дека се случило. Исто така има напомена за новинарот Фурхан Салиу, за нашите млади, бунтовни истражувачи, новинари. Второ, околу идиот, морам да кажам, во политичката наука, идиот од антиката е човек кој не се занимава со политика. Значи, Аристотел за сите луѓе, за жал, мажите, за мажите, значи, велел дека се зоон политикон, политичко суштество, и дека мора да се занимаваат со политика, а идиотес значат оние кои не се бават со политика. Ние понекогаш тоа го занемаруваме. И уште еден случај за македонската лоша практика, чувме претседателот како одличен исчекор, тоа му беше, рече дека ќе помилува двајца однапред новинари, кажа, доколку дојде до пресуда во нивниот случај. Говорам за новинарите од „Заспи ако можеш“, зашто тоа дека е одавање на државна тајна е крајно спорно. Значи, не дека немаме вакви случаи, затоа треба да внимаваме. Благодарам. Фалим. Ви благодарам, госпоѓо Силјановска. Следен за збор е Игор Здравковски.